A Otec, Oti, Sin, Oti, Sveti, O Duh, sega i sekoga, šivo, večni vekovi. Nemo da slikaš ti, tako, izlizi od toga, ajde, blago. Pojte u ovlasti, da slikaš ovdje. Ajde, trni se od tuka. Judо, трни се од црквата. Трни се од црквата. Каревски, вие пулете си вашата работа. Вие немате право да ме натерате. Ова е Божи храм. Ова не е куќа на... Ова не е куќа на Каревци. Ова треба да се страмите. Треба да се страмите, владико, ова шо правите. Немој да ме туркаш. Немој да ме туркаш. Не, ова не може да би. Ова јавна институција ова. Јавна институција ова. Ова е народен имот. Ова не е куќа на Каревци. Ова е верска дискриминација и ова што го правите, ова што го правите, ќе одите на суд. Ќе излезам само од кај Каревци, а не од овај Божи храм. Срамота е што прекините службата прво и прво. Срам да ви е, владико. Да се срамите. Јудо. Кој е Јуда? Нема да ме туркаш. Нема да ме туркаш. Мери, не одам никаде. Не одам никаде. Не одам никаде. И јуда, кој тебе не ни треба туа? Немој да ме туркаш. Ако мој шудре ме, мрде надвор. Немој да ме туркаш. Мрде надвор, ти се мола. Мрде надвор. Каревски, ја заминам, но после ова да ми се че се случи. Ете полицијата на наше бара и не дојде и сега ќе се разрешат малце поинаку работите. Еве, пристигна уште една кола да бидеме заштитени